Штипјанец на 56 години во сабота спроти недела бил на милиметри од смртта, откако во хеморагичен шок итно бил донесен на клиниката на Жан Митрев. Таквата состојба пациентите не ја преживуваат ако веднаш не се оперираат, бидејќи се работи за акутно крварење и обично искрвуваат и нема друга помош. Така да во ноќните часови сабота према недела беше направена операцијата, замена на абдоминалната аорта со васкуларна протеза. Во меѓувреме, додека траела операцијата, стигнале резултатите од тестот за ковид-19, кои покажале дека штипјанецот е позитивен. За тоа зборуваше и претходната негова состојба, кога го прашувавме дека имал кашлица и дека имал покачена температура. Меѓутоа, секако налазот на генетските испитувања го потврди сето тоа. Од клиниката Жан Митрев се обиделе пациентот на лекување да го префрлат на друго место, но наводно сѐ било преполно, поради што за штипјанецот значело добре дојде за негова втора среќа. Веднаш го приклучивме на хемофилтрација, на прочистување на крвта и со самото тоа имавме надеж дека како и кај другите пациенти, бидејќи имавме многу и имаме многу добро искуство од сите тие терапии за такви пациенти, се надевавме дека и тука ќе му помогнеме. И за наша среќа и за среќа на пациентот, видовме многу брзо клиничко опоравање. Ова е прво утврдено искуство на Жан Митрев во однос на ковид-19, бидејќи во два дена пациентот покажал три негативни резултати, што било причина по само шест дена тој да биде пуштен на домашно лекување.